Ideja e përbashkësisë, ide prijëse, na shtyri t'i përvishemi këtij emisioni, duke orvatur ta çmojmë gjithanshëm vlerën e saj, sepse ajo nuk e ka vetëm funksionin e tejpashëm, vizionar, për bashkëqenie dhe përbashkësi. Ky mendim s'pranon alternativë. U rrekëm në këtë vazhdë të ecim në gjurmët e dokumenteve, të tërë atij thesari mendor, trashëgim nga kjo bujari, që të nxjerrim në pah vlerat materiale, të cilat flasin me bindje të plotë në ditët tona. E pagëzuam emisionin Nëpër shtigjet e shekujve, me qëllim të vetëm që t'i konsultojmë këta shekuj dhe të nxjerrim prej tyre porosinë për vetëdijen e njeriut. Na doli se të parët tanë, me heshtë apo pushkë, me fyell apo lahutë, me armë apo pa armë, bukën e gojës e kanë ndarë së bashku. Kjo parantezë kohore flet me bindje të pamëdyshtë se lumturia gjendet vetëm në vallen e përbashkësisë. По Маричката битка 1371 година, турските војски веќе се споменуваат и на делови од територијата на Македонија. За десетина години тие допреле и до албанските територии, така што многу Македонци и Албанци кои не сакале од разни причини да останат под власта на Турција, бегале пред наездата на Турците и се префрлиле преку Јадран во Јужна Албанија, каде во заеднички села или населби ги пренесувале и топонимите од Македонија, односно од Албанија. Овие преселници таму живееле заеднички во разни села во Јужна Италија и во Сицилија. Во поглед на заедништвото меѓу македонскиот и албанскиот народ, има доста податоци дека по воспоставувањето на турскиот феудален систем и во Македонија и во Албанија се појавиле разни антифеудални движења во кои најповеќе учествувале селаните, Албанци и Македонци. Во овие антифеудални движења учествувале било посебно, било заеднички и двата овие народи. Така, во времето на востанието на Муса Челеби од 1409 до 1413 година се споменуваат и Македонци, и Албанци, и Турци кои заеднички учествувале во ова движење. Потоа, во востанието на шејхот Бедредин во 1416 година, исто така има податоци дека учествувале и Македонци, и Албанци, и Турци. Во востанието на Скендербег од 1443 до 1479 година веќе има многу податоци за учеството на Македонци, бидејќи еден дел од тоа востание се водело и на територијата на Македонија. И албански и